Авион на компанијата Бек Ер со 95 патници и пет членови на екипажот се урна во близина на градот Алмата во Казахстан, соопштија властите на оваа централноазиска земја. Авионот, чија крајна дестинација било главниот град Нур Султан, кој порано беше познат како Астана, изгубил височина при полетување и ја пробил бетонската ограда на аеродромот, пред да удри во двокатна зграда, се вели во соопштението на Казахстанскиот комитет за цивилно воздухопловство. При тоа не дошло до пожар во авионот, што пак овозможило брзо започнување на операцијата за спасување. Според наводите на очевидци, во подрачјето на аеродромот имало густа магла. Авионот му припаѓал на казахстанскиот превозник Бек Ер, кој во својата флота има авиони од типот Фокер 100. Авионот кој се урнал во Казахстан бил произведен пред 27 години. Компанијата Фокер банкротира во 1996 година, а производството на овој тип авиони беше стопирано во 1997. Казахстанските власти соопштија дека ги прекинуваат сите летови од тој вид авиони во очекување на резултатите од истрагата. Оние што се одговорни ќе се соочат со строга казна во согласност со законот, објави на Твитер казахстанскиот претседател Касим Јомарт Токаев, изразувајќи сочувство до жртвите и до нивните семејства.